230 велешки семејства добија корпи за отпадоци. Јавното комунално предпријатие Дервен во соработка со локалната самоуправа го реализира проектот за снабдување на доматинствата со стандардизирани корпи за смет. Според локалните власти, ова е прв чекор во процесот на селектирање на отпадот кој треба да го прават и доматинствата. Доколку се покаже успешен овој проект, да сите домаќинства во Велес добијат по една канта за почеток, за да можеме да преминеме, кој ќе го завршиме на целокупниот проект, да преминеме на втората фаза, каде веќе што со Дервен ги договараме ситуациите, да одиме и со втора, затоа што ни е целта да почнеме со селектирање на домашниот отпад. Тоа значи нашата цел ќе биде три канти, значи класично селектирање на отпад, проект што ќе трае повеќе од две години. Корпите за отпад ќе подобрат хигиената, а ќе се модернизира и процесот за собирање на сметот, велат граѓаните. И до сега одлично функционираше, меѓутоа сега мислам дека ќе биде уште подобро. Проблем беше што домашниве животинчиња, мачиња, кучиња влечат, растргаат, не е, вие Дервен иде досна, ние рано го вадиме виурето и така малку проблематично, а сега ќе биде поарно, мислам дека ќе биде поарно. Доста беше ме со кесиња веќе, па и сега веќе редно е, веќе би да се собира, да биде чисто. Нашата улица е чиста редовно, не е. Ние сме за тоа беззаслужни, бе граѓаните што сме тука и ние би одржаваме. Ќе се грижите ли за корпата? Како нема да се грижиме, мора да се грижиме, таа да биде вековита, не за еден ден, два или за месец-два. Обезбедување корпи за комунален смет за семејствата е пробен проект. Се реализира на 4 улици околу Центарот за јавно здравје. Канти од 120 литри добија жителите кои живеат на улиците Костурска, Андреа Дамјанов, Партеније Зографски и Пајак Планина. Според локалните власти, доколку проектот се покаже успешен, во следниот период се планира сите домаќинства во градот да добијат корпи за комунален смет. Па нема мерок, ние ќе чекаме првите резултати, меѓутоа ќе продолжиме и покрај тоа ќе продолжиме да се подготвуваме врз основа на анализата на стручните служби, каде би требало на Дервен, каде би требало да го продолжиме овој проект. Корпите треба да се чуваат, треба да се грижат за нив, да ги мијат, да ги средуваат, нели нормално ѓубрето во вреќи да се става, за да можеме, значи едноставно правиме континуитет на стварање на навики и во сегментот на чистотата. Кантите за комунален смет граѓаните ги добиваат бесплатно. Интензивно се гради магистралниот пат Велес Штип. Моментално се асфалтира втората делница, а кон крајот на неделава ќе се отпочне и со третата фаза. Ќе се асфалтираат 10 километри од селото Сарамзалино до селото Кадрифаково. Од јавното предпријатие за државни патишта велат дека според динамиката на градежните работи, патот со најмногу црни точки ќе биде готов до крајот на наредната година. Велес Штип се работи, значи според динамиката треба да биде готов до 2015 година. Веќе, како што знаат и граѓаните и оние што користат повеќе, гледа дека втората делница се работи и е отпочнато со асфалтирање. Крајот на оваа недела треба да отпочнеме со градба и на третата фаза, некаде 10 километри последни до Кадрифаково, некаде од Сарамзалино до Кадрифаково, тука е. Така да веќе избрана компанија и камен темелно кога го планираме до крајот на оваа недела и најдоцна наредната недела. Магистралниот пат Велес Штип почна да се реконструира летово. Од пат со најмногу црни точки со широчина од само 6 метри, прераснува во магистрала со 4 коловозни ленти широки повеќе од 11 метри. Како настанале најпознатите велешки староградски песни, кои се главните ликови во нив и што ги инспирирало граѓаните да им посветат стихови, тоа детално го објаснува Никифор Смилевски во неговата најнова книга «На којник дуќан да имам», која денеска ја доживеа својата промоција. Авторот вели да се напише книга од ваков тип, потребна е многу работа на терен, истражувања, разговори со граѓаните и евиденција на нивните сеќавања. Најтешко беше да се пронајдат граѓаници. Иначе, многу е лесно ако пишуеш роман, ти си го измислуеш. Меѓутоа не го знаеш кој човекот, на кој ќе најдеш. Ако најдеш кај некој го, па не знаеш шо, понатаму како. Ја, например, кога пишуеш за една песна, може да собрав едно 20 велешени ги барав. Али после ја направи Фелено Кирко. Книгата е интересна за повозрастните, но и за помладите.
Промоторот Марко Китески вели дека треба да ја прочитаат сите. Издадена е во тираж од 500 примероци и набрзо ќе биде достапна во книжарниците низ градот. Треба сите да знаат и мислам дека дури за најмладата популација овие текстови се интересни, затоа што објаснуваат едни личности, судбини од историјата на градот Велес. Книгата «На кој ник дуќан да имам» е продолжение на претходното дело «Песната и коренот» и во неа може да се прочитаат три интересни раскази за французинката Мадлен и незиното пријателство со гемиджиите, за горанката Джемиле и други. Кога чекаше на ред со некого за вода, Божем случајно дадја момците којдичани и бозаамчани. Ја погледнува подоко и се по нешто дофрла. Којник е поставен во насловот затоа што своевремено бил центар на градот. Којник бил на времето како еден центар на Велес, затоа што овие центар тука биле турци, а таму биле нашите македонците. Промоцијата на денешната книга е осма во богатиот творечки опус на Смилевски. Преку документи, фотографии, воени карти и скици на 20-тина паноа во лековниот салон презентирани се борбените действија што се одвивале во двете балкански војни во Македонија 1912-1913 година. 100.000 македонци организирани во доброволни дружини учествувале во овие војни, а во ослободувањето на македонските градови бил вклучен и целиот воен потенцијал на македонската револуционерна организација. Двете балкански војни, според историчарот Зоран Тодоровски, представуваат распарчување не само на територијата на Македонија, туку и на македонскиот народ. При тоа да го истакнеме учеството на македонците, или поточно на македонските доброволни дружини, кои што беа во составот на Бугарската армија и кои што први при започнувањето на војните почнаа да ги ослободуваат македонските градови, како што е познато, тие први влегоа во Кратово, Куманово, во Прилеп, Битола, Охрид, Дебар и така натаму. Во борбите против окупаторот за време на двете балкански војни учествувале близу 900 доброволци од овој крај, вели историчарот Александар Трајановски. Велешаните масовно се одзвале во балканската војна, балканските војни, поготово првата балканска војна, биле мобилизирани во деветата ополченска и доброволечка дружина, која што за жал, место да војува тука во текот на првата балканска војна, војувала тамо во Одринско, во Тракиско, со 848 доброволци од овој крај. Историските документи и фотографии авторите Тодоровски и Трајановски ги истражувале во војниот архив во Велико Трново и во Софија, инаку со изложбата за балканските војни започнува одбележувањето на годишнината на Македонската револуционерна организација 23 октомври.